Судијата на Врховниот суд на Република Македонија, исто како и сите други суди од судовите со обшта надлежност и специализираните судови во државата, се одговорни пред надлежните органи, односно Судскиот совет на Република Македонија и Комисијата за верификација на факти. Работата на судиите се оценува. Секој судија може да биде повикан на дисциплинска одговорност, да се утврдува за престанокот на неговата функција, да се одлучува за одземање на имунитет на судиите или за одобрување на притвор.